Почитувани колеги, почитувана македонска јавност, во однос на дневниот ред, односно информаторот кој што ни го имате доставено, а со оглед дека во дадениот момент од вчера до денес имаме нова веб страна, па одредени седници ги има на дневен ред, ги нема, ги поставувате, не ги поставувате, за да не стане збор за забуна, односно да не доведеме до забуна, сакам да побарам првата точка од дневниот ред која што ви е предложена, односно предлог на одлука за давање согласност на општиот акт на Народниот правобранител, истата да биде иземена, бидејќи на вчерашната комисија самиот Народен правобранител ја повлече истата со образложение дека не беше усогласена во однос на описот и пописот на работното место со предлогот кој што го имаа доставено за квалификација и како посебни услови за исполнување за вработување на вакво работно место. Потенцирам, Народниот правобранител го повлече овој предлог и со тоа сметам дека може да настане забуна, а кај вас сѐ уште, односно вашиот предлог сѐ уште беше да истата точка се најде на дневен ред. Затоа мојот предлог е да се изземе, бидејќи самиот Народен правобранител ја повлече истата точка. Ви благодарам.